Државата бара фирма што ќе ја гради браната на Оризарска река. Наскоро треба да се објави тендерот што треба да ја избере компанијата која ќе гарантира брза и квалитетна изградба на речани. За, ева да не кажам, десетина дена ќе биде објавен и конкурсот за избор на изведувач на брана речани, која што ќе го зголеми количината на вода која што е многу потребна како за Кочанскиот дел, така и за овој дел. Предходно, државата и општината веќе започнаа со изградба на пристапен пат до местноста каде ќе биде лоцирана браната. Забележуваме дека работите се далеку напред во одмината фаза, дека преку 4,5 километри од патот е веќе 4400 метри од патот е веќе пробиен, едниот дел од патот се работи интензивно и спрема најавувањето од страна на изведувачите. Се ќе биде завршено во предвидениот рок од 18 месеци. Инаку браната на Оризарска река ќе може да акумулира 23 милиони кубни метри вода, што значи дека капацитетот ќе биде како на Злетовица. 70% од водата ќе се користи за водоснабдување на населените места, 20% за наводнување, а 10% за производство на струја преку трите мали хидроцентрали кои се составен дел од овој проект. Целиот проект е вреден околу 24 милиони евра. Со изградбата на браната речани, бројот на акумулациите кои имаат повеќенаменско значење ќе се заокружи на 9, а нивната вкупна акумулативна моќ ќе биде лимитирана на 300 милиони кубни метри вода.